Во пресрет на септември, кој што ќе цути од културни манифестации прилагодени според здравствените протоколи, ќе разговараме со Оливер Белопета, директор на Скопскиот джез фестивал, за предизвиците со кои што се соочува културата во времето на пандемијата. Господин Белопета, Скопскиот джез фестивал постои 39 години, Офест 19, но сте имале различни предизвици од финансиски, организацијски, но овој предизвик оваа година е поинаков, загрозен фестивал од вирусот COVID. Како гледате на културата во оваа фаза? Ке се случат ли овие два фестивала? Имате ли мок или немок за нивна организација? Па мок за организација имаме, се разбира. Очекуваме да се случат, работиме на тоа да се случат. Офест кој беше на почеток на јули закажан со комплетна јуни програма е префрлен за ноември, а джез фестивалот го очекуваме да биде во овој редовен термин од 15 до 18 октомври. Чекаме на уредба на владата и комисијата за заразни болести да донесе протокол за одржување на концерти, може би кина, театарски представи и така во есенскиот и зимскиот период во затворени простори. Ја очекуваме, бидејќи културата, значи и во време на пандемија, не сме да остане затворена. Инаку, само да кажам дека во услови на пандемија, се разбира, ова е тема со која катадневно се расправаат сите европски джез фестивали. Тоа значи дека на музичарите, мислам на креативните музичари, и во ова време на локдаун и на многу ограничувања за патување, тие работат, снимаат нови плочи и нив им е потребен публицитет, па макар да бил и онлайн. Може и во овие услови, се разбира, со нужно прилагодување културата да не застане. Вие сте електроинженер. Како гледате на ова прилагодување на културата кон дигитализацијата или нејзино адаптирање на условите кои што ги бара пандемијата? Каде сме ние во приказната? Па каде сме ние во приказната? Нормално дека другите се понапред од нас, меѓутоа еве се прилагодуваме и така да таа дигитализација е практично добро дојдена баш во условите на пандемија. Фестивали од типот на Љубљана, Мерз во Германија и така натаму, во коментарите можевме да видиме дека, например, од Македонија по едно 100 фанови ги следат концертите. Така да ова е начин да целиот свет го види. Ајде да зборувам и за предностите. Да го види фестивалот и музичарите, особени музичарите од локалните средини, тие најдобри кои ќе добијат поширока афирмација на тој начин. Мисијата која што ја превзедовте со основање на Скопскиот джез фестивал подразбира вршење не само музичко запознавање на нашата публика, туку имате и сериозна едукативна мисија. Дали е вреднувано ова влијание кое што го правевте изминатиот период? Дали е препознаено како такво? Па сега во организација на ова макотрпна работа, кај што вие на почетокот спомнавте со кои све проблеми, значи се требале да се занимаваме во сите изминати години, ако чекаме овде на вреднување и така натаму, тогаш подобро е да не го работиме. Али еве го директниот одговор, тој пред се вреднуван во Европа, во Америка и во светот, исклучително високо, а овде колку е вреднуван и така натаму, да, вреднуван. Мене ми е поважно да е вреднуван надвор, зашто тоа е потврда на интернационалниот ранг и на квалитетот на фестивалот. Но со ерозијата на духовните вредности,
Каде ги наоѓате вашите поддржувачи? Каде да се најдат оние кои што ќе се препознат во сите оние столбови кои што вие се обидувате изминати од низ години да ги промовирате на локално ниво? Кога ги земеме примерите на земји како Финска, Литванија, Норвешка, Естонија, сите таму ќе ви кажат дека овде е основно вложување во култура и образование. Се друго е надградба. И стопанството, и здравството, и така натаму. Зошто? Затоа што без добро образование нема добар доктор. А без култура и обшта култура, тешко ќе имате и квалитетен доктор, и квалитетен инженер, или квалитетен менеджер во некоја стопанска фирма. Тоа е основа, база на која не треба да се штеди и која, за жал, мислам дека кај нас не достига во нашата нова Македонија од 91 година навакум, особено последните 15 години. Немаме точки кои што се храмови на културата во нашата земја. Универзалната сала како да беше една од тие точки, иако веќе не работи извесен временски период, и бевте прилично гласен кога излезе ставот за нејзиното рушење, велејќи дека универзалната сала таа треба да биде нова, меѓутоа треба да има таков амфитеатрален облик и да се наоѓа на локацијата на која што се наоѓа. Тоа не беше само ваш индивидуален став, туку е став кој што потекнува од многу музичари кои што имале свој концерт и токму таму. Зошто? Бидејќи јас сум сигурно со Скопскиот джез фестивал и Офест човек кој организирал најголем број концерти во универзална сала. Со години пред тоа таа не пружаше услови какви што се потребни, освен звукот и квалитетот на звукот. Да, ја мислам дека нас ни треба сала како универзална, во амфитеатрален облик, како ова и што е сега. Меѓутоа, не смееме на универзалната сала да гледаме како некоја музејска реликвија од минатото. На Скопје му недостасува драматично концертна сала, а на Скопје еднакво му недостасува и летна сцена, се разбира не импровизирани како што сега ги имаме, него инфраструктурно изградени со сцена направена, покриена, позади сцена и така натаму. Јасно оваа тема, универзалната сала и летна сцена, дури повеќе не сакам да зборувам, бидејќи не постои градоначелник кој дошол тука и не сум пошол и да кажам, ама направите нешто. Како од моето цело искуство, со сите градоначелници до сега, они принципиално имале разбирање, тоа само ме наведува тоа искуство да кажам дека ние нема никогаш да имаме ни нова универзална сала, ниту летна концертна сцена, а сакаме Скопје да биде град на културата. Кои слабости ни ги откри пандемијата во културата во овој период? Пандемијата откри неколку слабости. А тоа е инертноста пред се на националните установи, кои не направија многу да се прилагодат на новите услови. Едноставно, голем број од културните работници кои се на државна плата, им беше убаво, не одат на работа, си ги взимаат полните плати и предпоставаме многу од нив би сакале тоа така да продолжи на есен и на зима. И како што споменавте, во вашата кариера минале многу градоначалници, но и минале многу министри за култура. Дали имате некакви очекувања од новата министерка за култура Ирена Стефанска? Па не, ја познавам само површно.
Меѓутоа, според педигрето и така натаму, нормално е дека имам очекување. Ви посакувам очекувањата да ги решите скоро време, а тоа значи да се добие протокол за одржување на Офест и на Скопскиот джез фестивал во предвидените термини. А се надавам дека ќе имаме можности повторно да разговараме за многу убави нешта во период кој што ни следи. Благодарам многу. Благодарам, Ана.